Со засилено темпо се чисти просторот околу поранешната фабрика ОХИС. 60% од малата депонија се веќе исчистени. Владата обезбеди дополнителни 400.000 евра за да продолжи процесот за чистење на депонијата. Во кругот на ОХИС има и голема депонија за која се предпоставува дека има 50.000 тони линдан, која ќе се чисти по завршување со чистење на малата депонија. Значи, депонијата ОХИС, малата депонија, 3/5 од тоа се веќе исчистени. Има веќе Министерството и владата средства да одиме на чистење на двете делови, значи, останатиот дел од малата депонија. Шом завршиме со тоа, значи, ќе треба покрупни чекори заедно со владата, со стратешките партнери, да наоѓаме решение конечно. Овој опасен отпад со деценија загадува почвата, а преку подземните води го контаминираш и зеленчукот што го одгледува населението од околните места. Процедурата како процедура е едноставна, значи уклучен ископ на самиот линдан, во соодветна машина за пакување се пакува во пластични и метални буриња, кои што потоа херметички се затвараат и се бележат, се мери тежината на секоја палета со 4 буриња и се извезат. Во однос на чистењето на линданот од малата депонија во поранешната фабрика ОХИС, до сега се завршени 4 лота, изведувач Полиеко, се вршише работата за чистење на линданот, а ние бевме ангажирани, значи, како надзор да го следиме чистењето на линданот од малата депонија. Како што знаете од претходно, малата депонија веќе е затворена со шатор во кој што има единици за негативен притисок кои што спречуваат контаминација на надворешната средина. По целосното расчистување на опасниот отпад на местото на малата депонија ќе треба да се изврши ремедијација, а од Министерството, како што предходно најавија, ќе се прават истражувања за степенот на контаминација на земјата по депонијата и во зависност од резултатите ќе се преземат соодветните мерки. Погонот за линдан во фабриката работел од 1964 до 1977 година, кога било прекинато производството од еколошки причини. Во тој период биле произведени околу 2800 тони линдан, што резултирало со околу 25.000 тони неактивни изомери, кои несоодветно биле расфрлани.